Огромни купишта смет околу контејнерите насекаде низ Тетово остануваат грда слика, како и во времето на претходното раководство на општината. Сѐ повеќе расте и складираниот смет на претоварната станица на комуналното претпријатие, каде се остава отпадот пред да се носи во регионалната депонија Русино. Ја не сум задоволен лично од хигиената градска. Се мењаваа градоначалници, обеќаваа ова, она. Има таму контејнери, а и не се свесни и народот, си фрлаат доле. Градоначалникот вели дека освен наследените долгови, има и пренатрупана администрација, а многу малку луѓе кои би можеле да работат на отстранување на купиштата смет. Не секој бара, односно прифаќа да работи во делот на одржување и чистење, затоа во соработка со јавното комунално подготвивме проект да бидат вклучени и месните заедници кои ќе бидат, нели, во делот на одржување и чистење на јавните површини. Намалувањето на сметот кај претоварната станица според Касами ќе биде можно на регионално ниво, кога ќе почне посеопфатниот третман на отпадот во депонијата Русино, каде се очекува и рециклирање. Веќе е во собраниска процедура и еден кредит кој треба да земе државата за справување со отпадот во целата територија, вклучена и Русино. Исто така веќе е проект кој се имплементира во соработка со Швајцарската агенција, значи повеќе наменски таму се активностите кои се прават за да се среди еднаш за секогаш проблемот со отпадот во Полошкиот регион. Неделава мини депонијата што се формира кај православните гробишта изгоре, па зафати и делови од електродистрибутивната мрежа.